политичарите да не се мешаат во историјата и да им ја остават на научниците, а историјата не да народ ја пишува, тој народ врз основа на својата колективна меморија. Мешовитите македонско-бугарски и македонско-грчки комисии се политички создадени, а со цел политичарите да ги искористат историчарите како покритие за да ги реализираат своите намери. Со тоа историјата како наука губи смисла. Ова е пораката на историчарот доктор Тодоче Преганов од трибината раздавање, распродавање или крадење на македонската историја во организација на Институтот Сија Виста и Македонски манифест. Поминував една англичанка прашува што е ово на шахтата, подцртано ово и објаснува дека тоа е поради договорот со Грција, треба да се шмиргува сите, вика, о господи, зари ова можно? Тој е убеден дека не е можно со комисии да се игре, како што вели, покер намаса со историските настани и личности и да се наддава кои ќе бидат заеднички, а кои не. Неговата колешка доктор Наташа Котлар пак тоа го објаснува со нискиот степен на политичка култура во земјава, каде наместо логично историјата да се осознава, открива и дава насоки, а политиката тоа да го спроведува во дејност, кај на ситуацијата е обратна. Таа им порача на членовите во македонскиот дел од комисиите да се вратат кон научната димензија на историјата како наука, за да може да го продолжат својот развој како научници во иднина. Иначе тоа ќе биде една политичка договорена работа и претпоставувам дека таа ќе важи само за нив. Не и за целиот еснаф на историчари. Најверојатно тие што прифатиле да бидат во комисиите, ќе прифатат. А ние што не сме во тој дел, кои што сме луѓе верни на нашата професионална ориентација, како историчари, научници пред се, имаме своја задача кон научните истражување и толкување на нештата. На трибината зборува и Евтим Клетников, Дардан Венецки, а во дискусијата учество земаа и бројни интелектуалци од јавниот живот во земјава.